su велосипеди со развиорени знамиња и црвено-жолти панделки. Вака подржувачите на иницијативата за заедничка Македонија ги продолжија активностите викендов. Во знак на поддршка на идејата за единствена и унитарна Македонија возеа од пред споменикот Панко Брашнар преку централното градско подрачје и пазариште до споменикот на Велешките и Линденци. На младинскиот велосипедски клуб Велес кој се приклучи на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија пред неколку години денови бевте сведоци дека велосипедската федерација активно меѓу првите спортски федерации го поддржа ова здружение за зачувување на името, химната, знамето на Македонија. Ние ги повикуваме и останатите спортски работници и спортски колективи да се приклучат на оваа граѓанска иницијатива и заеднички да зацртаме црвено-жолтата линија од која нема отстапување. Ова е крајната или целна линија, да се изразам спортски, а воедно ги повикувам сите политичари за нив ова да биде и почетна линија. Црвено-жолтата линија е граница од каде што нашите политички партии треба да почнат да градат една македонска платформа. Велосипедска рута се возеше во Велес, но и во останатите градови во земјава. Символично, поддржувачите ја нарекоа патека на државноста. И овој пат порачаа дека нема да прифатат во земјава да се спроведе платформа, која е договорена надвор од границите на Македонија и не е во интерес на државата. Протестите низ градовите во организација на граѓанската иницијатива за заедничка Македонија продолжуваат и денеска.